Име на предметот: Уметничка скулптура. Скулптура на жена. Современа уметност, автор Војкан Јовановиќ, роден во Белград. Период и датација: 60-тите години на 20-тиот век. Потекло: Депо за дела од современата ликовна уметност, изложена во Одделот за современа уметност во Националната установа Завод и музеј Битола. Материјал и техника: скулптура изработена во гранит. Димензии: 42 на 55 на 30 сантиметри. Кратка приказна или опис. Скулптура на жена изведена во камен, гранит. Скулптурата има три димензии: длабочина, висина и ширина. Претставена е жена без облека во специфична позиција. Главата и е покриена, зацкриена со левата рака. Десната рака и е потпрена на десната нога. Левата нога и е свиткана со истакнато колено. Целата фигура на жената е во една згрчена, свиткана позиција. Преку целата нејзина поставеност, згрченост, авторот ни пренесува одредена психолошка состојба на самата фигура која е во одреден грч, страдање, која како да сака да се заштити од надворешниот свет, кој што очигледно со неговото присуство и нанесува страдање, болка, осаменост. Не можејќи како да се заштити, таа се згрчува, се вовлекува во себе, длабоко, осамено и тажно. Скулптурата со мајсторството на изработката, точната анатомија на комплицираните и сложени позиции, претставува совршено уметничко дело, карактеристично за одличен автор-скулптор. Насекаде блика поетска хармонија и убавината на човечкото тело. Вајарот субјективно ја доживува расположбата на моделот, постапка која во вајарството е позната како импресионизам. Употреба: Скулптурата е изложена во одделот на постојаната поставка на Битолскиот музеј и е важен дел за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Национална установа, Завод и музеј од Битола.